Движењето БСЕ има решение за чиста средина во градот и општината, зашто сме ангажирале тим на словенечки експерти што ќе го решиме проблемот и со депонијата и со загадувањето. Ние имаме долгорочна стратегија за овој проблем што предвидува нула загадување во Тетово, а со тоа почиста околина и подостоинствен живот за граѓаните.